Коалицијата нема правда, нема мир, како не. Партија, коалиција на правдата. Коалиција за промени и правда. И за правдата. Се некако околу правда се врти. И господинот Бранко Геровски. Бранко Геровски, колку години новинар? Калимера нема правда. Постојано барате... 32. 32? Да. Века се 32. Јас бев студент во студентски збор, која доаѓавте. Тоа беше пред многу години, бога ми. 84-та, 16-та, 32 години. Професионален новинар и беше... Уште пред Сочи Костов да биде уредник или... Пред кого? Пред Зоран Костов, јас Зоран Костов или Владо Попски беше тогаш. За студентски збор, да. Студентски збор не ги сметам тие години. А, не, добро, не мора да. Тоа е периодот кога бев хонорарен соработник, професионално сум работен во НИП Нова Македонија од 84-та, значи тоа се 33 години професионален стаж и уште е неколку години како студент во студентски збор, во други гласови, така. Јас имам тука кратко еден коментар, сега да го кажам. Театар на абсурдот еднаш напишав, Македонија се претвори во такво нешто. Еве уште една потврда на овој македонски театар на абсурдот. Еве уште една тула за на тој театар од мене. Да прашам дом, зошто не протестира да повеќе? Протестира, каде протестира? Протестираше против аболицијата на Заев, еве падна аболицијата. Сега за глобалки треба во Струмица да протестирали конешка и Гјоле. Протестираше за да има избори на 5 јуни, ВМРО се врати во парламентот и сега нема зашто да протестира. Или ќе најдат место и тема. Еве идеја пред економски факултет да не им бараат пари или сексуални услуги студентите претежно на женски, како што напиша некој. Немам ништо против, дури би инсистирал да се објават, затоа што постои јавен интерес, без разлика што станува збор за професори, не за политичари. Така да, тој закон кој што е одложен сега, што треба да ги инкорпорира во себе, тие имплементира. Верувате, ако има такви снимки, тие ќе се објават на провладините медиуми, пред ти да посакаш, пред јас да посакам. Така и се случуваше секогаш до сека, кога имаше било какви наводи, снимки. Сетете се само на апсењето на Любе Бошковски, на кесата Зара, на парите расфрлани, на тите тие сцени. Ние ги гледавме тие во видео форма, во видеозапис. Сетете се на аферата Пуч, на она што се случува, што го гледавме, а не само слушаме со своји очи во кабинетот на премиерот, на она што се случувало наводно во Струмица, нели, со наводен подкуп, нели, тој процес се уште не е завршен, и за тоа гледавме видеоснимки, така што сигурен сум дека ако има некакви снимки, обавезно, да, уште може уште вечер да се вратиме, ќе ги има на интернет. Господин Атренов, како отлукувате се ова? Нова офанзива се зборува меѓу колегите, меѓу новинарите, дека најмалку 30-тина такви случаеви ќе извадат, што ги чуваат во Фиока, и наредниот период ќе бомбардираат со апсеја од Министерството за внатрешни работи, со кривишни пријави. Пред тоа да ми го говорите, еве, мене ми е малку чудно, ако 2 години трајала оваа акција, зошто за времето на Оливер Спасовски не било активирано? Затоа што ако има криминал, е криминал. Или пак станува збор за нешто сосема друго? Мислам дека Оливер Спасовски немал допир до овие информации дека, дека спрема одреден број на професори се применуваат посебни стражни мерки. Не сум убеден дека можел да допре до тие информации. Инаку, според моите познавања околу сите овие случувања, се работи за стратегија за разнаветување на Универзитетот Свети Кирил Методи, и затоа се подготвува паралелен универзитет. Тоа е генерална стратегија, бидејќи проценките на владачките партии дека тука во главно професори и асистенти, дека тука доминираат од опозицијата, од Социјалдемократскиот сојуз, дека студентите протестираат против власта, професорите и така натаму. Тоа е стратегијата во основа која што почива на ваквите ниви согледувања. Инаку, прво што како политичка партија вчера ја реагиравме, дека се работи за упад во самостојноста, во автономијата на университетот, затоа што во Законот за високо образование дословно стои дека универзитетот е самостоен, автономен, и дека без дозвола, без согласност на ректорот,
некој од директорите или овластно лице, дека полицијата не може да действува, да упаѓа. Може да упадне, а тука е таа одреда сега што тие ја толкуваат така како што им одговара, ако е во тек извршување на кривично дело или да се спречи извршување на кривично дело. Но овде се работи за сосема друго. Интенцијата, вклучително и во продолжението кога се подготвува законот, е ако има заложничка криза, ако има напад на професор, на студенти, ако има нарушување на јавниот ред и мирот по голем обем, не знам, ако брекаат некого, ако некого барат да се превенира, да се спречи по голема катастрофа или пожар, ако има, да се интервира, да се спречи ширењето на пожарот, да настанат жртви. Сега таа одредба ја користат дека действието било во тек, а уште по, мисламе, шокантна изјавата на обвинителката, дека тоа е за водешување, бидејќи полицијата стигнала за 6 минути. Па се работи за полицијска комбинација, значи обработени некои од студентите, се подготвени пари, обележени и така натаму, дека полицијата е директно инволвирана во оваа операција. И таа е тука, не треба 6 минути, таа можела за половина минута или за една секунда да биде тука, бидејќи организирале тајно следење, прислушкување, тие ја воделе операцијата. Мислам дека така наивно изјавува дека таа е воодушевена, мислам дека тоа е за професијата голема бламажа. За прв пат и обвинителката се јави. Па обвинителката тоа го кажува, да, за неа зборувам. Јас мислам дека таквата една изјава е крајно неодговорна, неприфатлива, бидејќи јавниот обвинител бил информиран, значи бидејќи таа го водела случајот, тоа е делот или креатор на целата операција. Без согласност на јавниот обвинител не може да се применат вако вид на посебни истражни мерки, да се најде човек, соработник, сведок, заштите, што ќе биде тој, не знам кога функција, да се обележат пари. Целата комбинација да се следи и сега, години, и сега обвинителка да биде во шевера, затоа што за 6 минути, замислете, за 6 минути пристигнала дозна на полицијата. И, но ректорот исто така сноси голема одговорност, затоа што тој не се спротиставил на една таква операција. Инако неспорно е, ако било кој во државата, вклучително и професорите, е вклучен во криминал, во корупција, за него треба да се соберат докази, материални докази, и треба да се суди, и треба повеќе да одговара од било кој друг, затоа што тие воспитуваат генерации, него други, тоа имат и педагошка функција, и сега да се вклучат во вакви активности, мислам дека тоа е за секва осуда, и тука, како што кажа и Геровски, апсолутно немаме намера никога да браниме, и јас имам таква намера, но за секој случај, презумцијата на невиност е битно начело во државата, на секаде во светот. Само пред неколку дена имаше расправа во Комисијата за одбрана и безбедност околу давање нови овластувања на полицијата, кога интервенира да носе камера со снимањето. Демек, значи, за да не прават брзаци и самите полицајци. 10 години имаме ние промоција на едно кривично дело јавна бламажа. Значи, се газе презумцијата на невиност. Во овој случај, значи пред неколку дена зборуваше министрот дека тоа полицијата кога интервенира веќе нема такви работи, се дават ленти на провладините медиуми да ги објавуваат. Ја знаете колку луѓе ги дискредитира, ги дисквалификуваат општеството. После 6 месеци притвор, после операцијата, се покажа дека нема одговорност, но веќе тие се дискредитирани. И од текот на завчерашниот ден, во понеделникот, ние бевме сведоци на една акција, каде што исто се газе презумцијата на началото презумција на минус. Некои од професорите ги гледаме цел ден, значи тие се информирани се медиуми да добиват, како тука стои неколку часа познат професор. И тоа е смислено, значи дискредитацијата е побитна, отколку дали после пријавата ќе издржи или ќе има обвинение или нема да има. Така да мислам дека треба се разгледат од сите аспекти овие случаи на што се случуваат, и што е неважно, тоа беше еден добар спин, затоа што падна аболицијата на Ѓорги Иванов. Наместо да зборуваме дека паднала аболицијата, помилувањето, ние цело време зборуваме за тоа што се случува на економскиот факултет. Интересно е како медиумите кои се близки до владата, како владини медиуми близки до владата. Американците беа најдобри. Устата на владата, така ги нарекува.
За полицијата, например, Вест Келзеа немаше ништо на насловна, ајшто немаше ништо на насловна, го немаше и со наслов самиот термин на полиција, туку инверзија направија се бавеа. Што ќе се случува сега со подкуп и со надеж, како се викаше? Значи, никада не се споменуваше во наслов, меѓу наслов, односно меѓу наслов, под наслов на полицијата. Може би тоа е доказ дека целта на оваа акција да се покрие полицијата. Па не знам, делот, јас сум впечатлив дека кога ги читав делот на висенците, добро, може би не е баш коректно од мене тоа да се каже, бидејќи сепак сме конкуренција, но не можем да одолеам. Или кога гледам делот телевизиите, читам на порталите, како да тие луѓе просто немаат добар контакт со реалноста. Че не е дури ни клучно прашањето како тие гледат на постоечките настани. У крајна линија е дозволено се гледа вака или онака, да се фати ово или оно е агол на приказната. Не е ни толку страшно. И тоа ние имаме комплетно игнорирање на клучни значени настани. Пак ќе подсетам на најголемиот скандал практично по новата историја, по кој станавме познати во целиот свет, нели, што всушност донесе некаков пресврт во политичката криза во Македонија, а тоа е објавувањето на часови и часови тајно, неовластено снимени материјали, значи веројатно дело на некоја тајна полиција, претпоставка е на дело нашата тајна полиција. Јавното објавување на тие материјали едноставно помина без вест, без глас, без тон во најголем дел од провладениот печат, провладените медиуми. Тоа е скандал на невиден размер. Тоа е нешто што не би можело да се случи во ниту една демократска земја во светот. Дури ни во оние каде што стандардите се лабави, како не знам, како Унгарија, како за Австрија може би така натаму од овие развиените демократи. Такво нешто таму не може да се случи. Овде е тоа просто некаква нормалност. Се наметува една подела, тоа е резултат на подела во општеството, туку не за критицизам, не за критицизам, за критички острот кој што се бара секој што новинарите, туку за поддржување по логика на едната или на другата страна. Едните го поддржуваат ВМРО, другите СДСМ, опозицијата. Не е така. Слободен печат има такви ситуации кога нема да обиви нешто што ВМРО ги има кажено или нешто што нема одговара на СДСМ. Не е така. Значи, или они се обидуваат да го наметнат? Не. Слободен печат во принцип не објавува партиски сообщенија, освен позначајните, бидејќи самиот си сведок дека дневно имаме реакции на реакции, имаме по 10 до 15 партиски сообщенија, веќе ни порталите тие не ги објавуваат, оти се просто здодевни, но не станува збор за резултат на некаква поделба, која постои, станува збор за нешто друго. Значи, не ја прифаќам симетријата дека во медиумите треба да постои лажна симетрија од типот 2 минути за Хитлер, 2 минути за евреите. Нели, не може таков баланс да се воспостави. Значи, тоа не е задача на медиумите, не сме ние, тоа е еден мој покоен колега, сега велеше, да одиме кај Томе балансерот, веројатно има некој познат балансер Томе, дели, и се шегуваше секојаш кога ние се обидувавме прво да правиме некакви такви лажни баланси. Велеше одете кај Томе балансерот и ќе ви избалансира. Не станува збор за баланси. Работата на новинарот е да известува за сите настани, работата е да ја бара вистината и работата е во тоа да го каже она што е вистина, нели, зашто, нели, има една поговорка, вели, за вистината не се гласа. Без разлика дали вас ви се допаѓа или не вистината, ви имате факти кои се постојат, кои се фрлени, кои се случуваат на денот, има настани, има процеси кои се случуваат и вие мора да известувате. Никој не пречи. Можете да водите фашистички вестник, можете да водите, не знам, троцкистички вестник или било каков вестник со таква ориентација, но вие морате да ги адресирате фактите, да им ги донесете фактите на луѓето, да им ги предочите и да
Може да им кажете кои ви се поважни, може да ги обликувате, но мора да им ги дадете, бидеки во крајна линија читателите, гледачите, мора самите да решаваат, самите да одлучуваат и да размислуваат со своја глава. И вие мора да им ги дадете фактите, без разлика на вашата ориентација. Ако ја препознаат, окей, ние сме, да, Слободен печат е весник кој критикува власта, но не можеме да игнорираме ако господинот Никола Груевски, кој веќе не е ни формално премиер, тој е лидер на една од двете најмоќни партии во државата, ако каже важна битна информација за, не знам, за политичката криза, кога ве молам, таква информација не е објавена во Слободен печат или во, па и во повеќето од други опозициски медиуми. Од другата страна, ви имате на комплетна, како да кажам, комплетен аутизам. Весико што јас го основав, дневник, отворете го денеска, неговата уредувачка политика е следнава. Во целиот свет се случува една огромна катастрофа, а само ние сме срекни и напредуваме. Или она што бевме, оно на студентско време ме подсети малку, што кога се шегувавме со наслови, велевме немири у Шведској. И текнува, нема немири у Шведској, нели? Но ако ги отворите денешните весници, тоа е страшно. Па имате наслови во типот, не знам, наш успешен виолинист свирил во Миланска скала и се вратил во Битола, или Кукуречар, или Бешливо, кое се до... Како да ви кажам, будала. Како да ви кажам, тоа е една цела филозофија на комплетен политички аутизам, преточен во уредовачка. Ако поделено што има во извештаите на Европската комисија за напредокот на Македонија, последниот, предпоследниот, пред да продолжиме на главната тема за третиот пат, за политичката алтернатива која некако немаше перспектива овие 25 години, имаме реклами, а после тоа ќе слушнеме Лилијана Поповска од Дом. Тоа е првиот политичар анкетиран на оваа тема во вечерашното издание на Ноќен експрес. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Транспортери и камионџи. Unirojal Protect Прилеп врши протектирање на камионски гуми со италијанска Марангони технологија и EC109 сертификат од Луксембург. Сигурност при возењето. Unirojal Protect Прилеп 048-404-500. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. Да се создаде моќен мотор е како креирање на неодолив парфем. Се селектираат најдобрите состојки. Така, тој ќе ги поттикне твоите чувства, кои ќе ги паметиш до крајот на својот живот. Peugeot 308 со 1.6 Blue HDI мотор за 190 евра месечно. Слушајте Ноќен експрес, не прислушувајте. Не се согласувам дека нема политичка алтернатива во Македонија, и тоа не мора да има само трет пат, не треба само една трета опција да се бара. Всушност, покрај четирите најголеми, како што ги викаат политички партии, има и голем број други партии кои што застапуваат интереси на граѓани од различни целни групи. Ние како зелена партија, да речеме Дом, посебно сме посветени на екологијата, животната средина, одржливиот развој, зелена економија, социјална правда, демократија и човекови права. Тоа е нашиот фокус, да речеме. Но има и други партии кои што имаат пак други некои фокуси. Значи, има голем број други избори, но она што е, што ја дава представата како да нема алтернатива, се фактите што нема доволно простор и нема фер правила за да можат другите опции покрај овие четирите да дојдат до израз. Значи, ако заокружам, за да имаме поголема понуда политичка и појака, посилна
понуда на политичката сцена, треба да се направи промена на изборниот модул во една изборна единица, медиумите да се отворат, да се направат многу појасни правила за транспарентност на медиумите и прифатливост за сите политички субјекти и финансирањето да се смени, каде што има една фера распределба на буџетот кој што е наменет за политичките партии. Инаку само како илустрација, да речеме, само четирите најголеми партии што најмногу гласови добила имаат право да добијат средства за истражувачки институции. Зошто да немаат право и други партии? Зошто баш четири? Кои од каде на каде баш четирите? Мислам дека има многу работи кои што треба да се сменат за да добиеме една пошарена политичка сцена, порамномерна, порамноправна, каде што секој граѓанин ќе може да си ја најде својата опција, меѓутоа и за да имаме подемократска политичка сцена и конечно подемократски избрана власт и власт која што подемократски ќе владее. Мислам дека е тоа во интерес на сите. А кога ќе има поголем број јаки политички субјекти, тие ќе имаат доволно сила да се изборат за она во што веруваат и со тоа да бидат вистински слуги на оние кои што и кои што им дале доверба за она за што се залагале во изборната програма. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Контакт телефон 032 397 707 и 397 727.